Ви благодарам, претседателке. Овој амандман предвидува доделување на средства за Федерацијата на алпинисти во Република Македонија, поврзано со ова што претходно ви го кажав, јас најискрено ќе ви го кажам. Не е убаво вака да кажувате, сме доделиле доволно средства. Сега ќе излезе ова, луѓето што се бават со ова ќе видат и знаат дека врска нема. Па ние идеме, ние тие луѓе што се бават со ова, клубовите и луѓето кои одат и се бават со планинарството, не можете на нив да им кажете правиме доволно, кога не правиме доволно. Немаат пари, Алпинистичката федерација добива некои глупи суми. И тоа не ви кажав, чисто онака, најобјективно ви кажувам, нашите индивидуалци веќе во изминатите 20 и 30 години имаат неверојатни успеси на меѓународно ниво. Никаква помош немаат. Сите меѓународни експедиции кои се прават во текот на летото, кога е сезоната за меѓународни експедиции, сите тие експедиции доаѓаат, се генерално спонзорирани од џебот на учесниците или среќа ако добијат некој спонзор. Вие знаете ли што значи, мислам, можеби не ви звучи битно, ама знаете ли што значи дека вие имате соло качувач на Хималаите, човек што качува без кислород, тоа се толку ретки луѓе. Тоа е гордост на Република Македонија. Исто како и господинот Сашко Кедев, ваш кандидат за претседател пред 20 години, мислам, навистина има неверојатни луѓе и не се инвестира доволно. Луѓето кои се бават со овој спорт, кога ќе отидат надвор од границите на Република Македонија, кога ќе отидат блиску околу нас, во Бугарија, во Албанија, во Црна Гора, условите се неверојатно поразлични, а да не збориме за Словенија и за така натаму. Јас ви гарантирам, ова со полна одговорност ви го кажувам, како што словенците имаат реноме за успешни во планинските спортови, абе ви гарантирам дека Македонија може тоа да го постигне за 20 години. Ние имаме овде колеги што доаѓаат од општини каде што ние знаеме какви услови имаме. Македонија е една прекрасна земја. Само треба државата да одвои средства за овие луѓе кои веќе знаат што прават. Како за планинарската федерација, така и за алпинистичката федерација. Ова е инвестирање во, знаете што е убавото? Да створиме луѓе, поединци, спортисти, кои ќе им бидат углед на нашите млади. И тоа воопшто не е лошо. Тоа воопшто не е лошо, овие луѓе треба да ги славиме кои ги постигнуваат овие успеси. И посебно во Македонија, кога расте интересот за ова, меѓу другото, освен спортскиот капацитет кој го спомнуваме, до сега има и неверојатен туристички капацитет. Овие федерации може да ги одржуваат патеките, може да обезбедат поголема сигурност. Инаку, меѓу другото, сакам да ви кажам, ова е многу битно. Федерацијата на алпинисти ја сочинуваат и волонтерите од Планинарската служба за спасување. Овие пари се за озбилни работи. Ние имаме акции за спасување. Оваа недела имавме на Шар планина акција со Националниот парк за Шар планина. Имавме на Матка акција и среќа, овие акции завршуваат успешно. Но сакам да кажам, поддржете го амандманов, да направиме нешто добро конечно за Република Македонија. Ви благодарам.